специјално, ово е од татко ми, Илми, Штипскиот чочек, на кратко да ви свирам, да се спремате за добро расположение. Најпознатиот македонски кларинетист, саксофонист и крал на ромската музика, Фейрус Мустафов, почина на 72 годишна возраст. Македонската естрада денеска тагува. Музичари кои соработувале со него, со голема почит и восхит, зборуваат за виртуосот на саксофон и кларинет. Доста ме погоди, Фейрус како што го најави у најавата е крал и може би единствен еден и единствен што е толку квалитетен и што е толку талентиран и човек со огромно срце, со голема смисла за хумор, едноставно баш голема загуба. И верувам дека вечно ќе ги памтиме неговите дела и ќе го памтиме низ музика, бидејќи неговиот живот и беше музика. Екстремно талентиран и екстремно добар човек пред се. Ти покрај него и ти со саксофонот погретав? Да, тако, ја кога почнав на школа таму на музичко, почнав прво со виолина. Не ми даваа дувачки инструмент, викат малци. А ја дома викам, аби ја сакам кларинет. Па не ти дават. Малечок си бил. Аби шо малечок, ја знам да свирам. Фейрус е роден на 20 декември 1950 година во Штип, во ромско семејство на музичари. Тој имаше богата кариера со голем број настапи низ целиот свет и остави големо музичко наследство, а речиси нема награда која нема добиено, и музичар со кого нема соработувано.